Псалм 39 според православниот превод, а Псалм 40 според останатите преводи. Трпеливо се надевав на Господ, и тој се наклони над мене и ја чу молитвата моја. И ме изведе од длабината на јазот и од длабоката тиња, па ги постави нозете мои на камен и ги зацврсти стапалата мои. А во устата моја вложи нова песна, похвала за нашиот Бог. Мнозина ќе видат и страв ќе ги опфати и ќе се надеваат на Господ. Блажен е оној човек што верува во Господ и не се обраќа кон горделивите, кон оние што застрануваат по лажни богови. Многу чудесни дела си направил, Господи, Боже мој, многу мисли чудесни. Кој може да се спореди со Тебе? Почнав да ги објавувам и да зборувам за нив, но тие број немаат. Жртви и приноси ти не бараш, но ушите ми ги отвори. Сепаленица и жртва за грев ти не побара. Тогаш реков: Еве идам, во свитокот на книгата за мене е напишано. Со задоволство ќе ја исполнам волјата Твоја, Боже мој. Твојот закон е во срцето мое. Ја објавив Твојата правда во големото собрание, не ѝ бранев на устата моја, Ти го знаеш тоа, Господи. Твојата правда не ја сокрив во срцето мое, ја објавив верноста Твоја и спасението Твое. И не ги затаив Твојата милост и Твојата верност од собранието. Но, Господи, не отстранувај го милосрдието Твое од мене, Твојата милост и Твојата верност нека ме пазат постојано. Зашто зла безбројни ме опкружија, ме притиснаа беззаконијата мои и не можев дури ни да гледам. Тие се повеќе од влакната на главата моја, а и срцето мое ме остави. Благоволи, Господи, да ме избавиш, Господи, побрзај ми напомош. Нека се засрамат и нека поцрвенат сите кои бараат да ја погубат душата моја. Нека бидат вратени назад и нека бидат предадени на потсмев оние кои ми сакаат зло. Нека се скаменат од срам оние кои, сакајќи да ми се наругаат, велат: „Аха, аха.“ А нека се зарадуваат и нека се развеселат во Тебе сите кои Те бараат, и оние што сакаат спасение од Тебе непрестајно нека зборуваат: „Велик е, велик Господ.“ А јас сум сиромав и беден, но Господ се грижи за мене. Ти си помошник мој, заштитник мој. Боже мој, не задоцнувај.